Многу добар репертуар имаше. Имавме 12 представи во официјалната конкуренција и 8 или 9 во полночната програма. Представите поминаа многу добро, како што и самите знаете, секоја вечер идеше повеќе публика него што собираат салоните. Се синоќа заврши официјалниот дел, вечерва ќе ги доделиме наградите. И еве оваа година решивме за најдобрата публика до сега што сум ја сретнал при Лепската публика, го донесовме мюзикл «Тајно моја» во чест на наградените и се разбира во чест на публиката, што е посветен мюзикл на големиот пејач, прочуен во целиот Балкан и пошироко, Тоше Проевски, кој прерано го загуби својот живот. Се надевам дека ќе ужива публиката, кој ќе се подсетува на неговите песни, на неговите прекрасни изведби. Така да тоа е тоа, ќе го завршиме многу свечено и здравје Боже до година, повесели и поуспешни и подобри да бидеме. Секој пат до сега, во овие 11 години откако сум уметнички директор, од тие две или три што се фаворити за тоа, една од нив секако добива. Трудната приказна е прекрасна представа. Со сите своји елементи и атрибути, нема човек што не ја бендиса, што не му се допадна, публиката беше одушевена, жирито се одлучи исто така за неа и ние сме задоволни што и публиката и жирито ја одбра таа представа. Па доаѓам со години тука веќе 30 години можеби, можеби сум доаѓал и со подобри представи од ова, ама ете, коцките се склопуваат некојаш кога човек не се надева. Така да, драго ми е што добив наградата. Не го следам редовно фестивал за да ви можел да ви кажам какво е чувството. Драго ми е, оваа година е втор пат за ред, ја добивам наградата за режија. Овој пат на домашен текст, на Лазаревото писмо од Живко Чингов. Тоа ми е, се разбира, посебно драго, бидејќи претходно имав неколку награди точно на домашната драматургија. Мислам, домашната драма секогаш е посебна инспирација за мене. Особено овој автор, за прв пат го работам овој автор, се разбира, тоа е прозен текст. Предходно има две изведби на тој прозен текст, мислам во Куманово во режија на Љубиша Георгиевски, а потоа во Македонскиот народен театар во режија на Бранко Ставров, кои двајцата си направија своја адаптација, тоа е своја драматизација на тој прозен текст. Овој пат јас исто така си направив своја драматизација, своја верзија и своје видување на тој текст и еве тоа е на некој начин забележано како забележително стварување и наградено и за режија и за драматизација. Па се разбира, кога човек работи домашна драма или домашна проза, некако се чувствува по-свој, да не речем по-комотен, вака по-свој, бидејќи секако плови, што се вели, во своји води. Коренот каде што ја уштекува представата и она што го работи, го познава многу добро и го носи со себе си. Во таа смисла, секогаш домашната драма и домашната проза е, се разбира, посебна инспирација. Големо признание за Театар Комедија, морам да признам, некако нумерологијата е многу интересна работа, 5 за 5, оваа година прославивме 5 години од нашето постоење. На најеминентиот, на најпрестижниот наш театарски фестивал, 52 година поред, што се одржува во Идан Черноридски, земавме 5 награди. Веројатно најубавата и најзначајната како за целиот ансамбл на Театар Комедија, воопшто за целиот тим, е наградата за најдобра представа. Актерските се само јаготка на шлагот, а морам да признам дека наградата за текст некако двојно си ја сакаме цел театар, бидејќи авторката на текстот е и наша вработена. Така да 5 за 5 е голем успех за комедија. Задоволство е денес да се присуствува на затворањето на 52-те поред театарски игри во Идан Черноридски. Прилепи со овие овогодинашни театарски игри покаже и докаже дека е најтеатарскиот град во Македонија со префинета театарска публика која сите овие 7 дена уживаше во големи број на представи. Имаше навистина квалитетни театарски представи,
квалитетни актери. Пред се да честитам на сите кои учествуваат на овој фестивал, а исто така да честитам и на наградените. Се надевам дека в година ќе уживаме во уште поубав театарски фестивал во Идан Чернодрински, 53-ти наред, а Прилеп се ова покажува и докажува дека не само театарски, туку и фестивалски град. По секоја година некоја награда автоматски завршува за нашиот театар. Додуша и 3 години последователно имаше и гран при за награда за театар, значи се работи за еден од најуспешните театри во Република Македонија. Па сигурно дека е потврда за трудолюбивоста, за ентузијазмот, за се она што го бара еден театар и од актери, од режисери, и од целата екипа, и од куќето, од се за ваков успех. Пирожни представи и манифестации. Па дојде време. Награда за современа сценска драматизација се доделува на Љупчо Георгиевски. И на крајот награда за колективна игра се доделува на ансамблот на Народниот театар Војдан Чернодрински Прилеп за претставата. Би сакал да прочитам едно кратко произнесување за нашиот фестивал. На сите наградени. Се надевам и задоволство е да се затвори во годинашниот 52-ти поред. Здраво, јас сум Бети, а ова? Ова е мојата книга полна со спомени за Тоше.
Музиката е откритие, поголемо од сите мудрости и филозофи. Музиката е уметност која е најблиска до солзите и спомените. Не пишеш ам тебе, прва ќе видиш ти дали знаеш или не знаеш. Пак е седни да учиш таму. Evo, na primjer, ti si od Ohrida. Evo, na primjer, Ohrid ima tezero. Na primjer, koji nema tezero. I? Nema korpa. Ti što misliš? Vidi ga. Si toku si ljubava, oči go, oči raj vodu. Še sake me. Zborimo? Da. Kako hu... Abe, kako... Kako... Dobro!